Вели: "Инне изамел джезаи ма изамил аджр." Голема награда му следува на тој кој што е ставен на поголемо искушение. И потоа вели: "Инна Аллахе иза ахаббе абден еу кавмен ибтелахум." Кога Аллах ќе засака еден народ, ги става на искушение. "Фемен радие фелеху рида." А тој што е задоволен со Аллаховата одреда, и Аллах ќе биде задоволен со него. А тој што ќе покаже гнев, значи ќе покаже незадоволство со Аллаховата одредба, и Аллах ќе биде гневен кон него и ќе покаже незадоволство кон него. Исто така, една од плодовите на задоволството со Аллаховата одредба е што вели, е причина за убаво размислување на робот за неговиот Господар. Мора да е само еден хадис, вели: "Немојте да преселите од овој свет на идниот свет, значи немојте да умрете, а да имате неубаво мислење за вашиот Господар. Нека секој од вас умре размислувајќи, имајќи убаво мислење за неговиот Господар." И навистина човекот кој што е разумен, не може да мисли дека во одредбата на Аллах Џелешану има и најмала ронка на неправда или на незнаење или на недостаток на мудрост.